Двајцата жители на Шутка кои беа повредени во завчерашниот пожар на улицата Брсијачка Буна, се уште се во тешка состојба и се на машина за дишење, велат нивните роднини и пријатели. Момчињата на возраст од 32 и 34 години за вчера вечер влегле во куќата која веќе ја голтале пламените јазици, за да му помогнат на семејството на нивниот пријател. А од огнената стихија излегле со сериозни изгореници од 10 и 30% по телото и дишните патишта и завршија во болницата Свети Наум Охридски. Изгорениот дом на семејството Ризаденска го посети партиска делегација на СДСМ, кој повика на солидарност на сите граѓани, но и помош од институциите. Разговаравме со собствениците овде, рековме дека во нашите можности членството и симпатизерите на Социјалдемократскиот сојуз ќе направиме и акција која што ќе значи помош на ова семејство за да таа трагедија која што ним им се случи ја споделиме заедно со нас. 10 членото семејство кое остана без покрив над глава, ладните ноќи и денови ги минува кај роднините. Сега знаете како е тука сиромаштија, би биле закони на сите кои ќе донираат или ни помогнат тука, а најпроводно би ги замоли сите кои што имат некој камион или багери да даѓа да ни го чистат местото, за да им премаме на луѓето да живеат. И секој, не мора финансиски, нека ни донират материјално, ние ќе им бидеме запални. Увидот и вештачењето треба да ги потврди точните причини како настанал пожарот. Соседите и роднините вчера раскажуваа дека пожарот започнал од грелка. Двете куќи кои изгореа се на двајца браќа, но едниот живеел во странство.